dobro večer i od mene. Štovani sograđani, dami i gospoda, evo ja najprv bih sakao da se zablagodaram Evropska komisija zato što opština Kreja Palanka je vključena ova godina po zelenata nedela. Imeno nije ovije dva dena, denaska i jutra imame del od manifestacijata. Večer mi imame, znači, Trash Fashion во врска со организирано од страна на гимназијата Ѓорче Петров, модна ревија од рециклирани материјали. Утре ќе ве покарам сите од 12 часот, ќе имаме трибина на тема животната средина и здравјето, која исто така ќе биде организирана во музеја, која трибина ќе води државниот секретар за екологија господја Сонја Липиткова, така да може да присуствувате на овој настан. Имено Крија Паланка еве е вклучена овие два дена и јас искрено се заблагодарувам на Европската комисија и за организацијата и за дело средствата кои ги покриваат на овој настан. Воедно ова манифестација веќе почнува полека да се вклучува и во Криопаланечкото културно лето, кое на некој начин го започнуваме. Имено, еве, со денешниот и утрешниот настан, веќе на некој начин почеток во саботата ќе го имаме Баскерфестот, а званично почнување на Криопаланечкото културно лето е на 10 јули, кога ќе имаме еден фестивал на староградска музика, каде што ќе имаме некаде околу 6 до 7 староградски друштва од Македонија, од Република Бугарија и од Србија. Еве, ве повикувам сите да се забавувате, да бидете присутни на сите оние настани кои ги организираме како општина во рамките на Криопаланечкото културно лето. А за вечерва ви посакувам на сите пријатно да се поминете и еве ја прогласувам ревијата затворена. Благодарам.